дека навистина беа многу интересни, многу успешни и сега продолжуваме со 17 нови работилници кои што се со многу интересни теми и кои што сметам дека за вас младите ќе бидат предизвик и ќе имате можност да ги зајакнете капацитетите, да видите што е тоа што ве интересира, да поднаучите некои нови работи и да поминете добро и квалитетно време. Тука некаде ќе му го дадам зборот на Мухамед, кој што е всушност и воведничар на оваа работилница, да го направи се на она што треба да го направи, која што е всушност нашата и редовна агенда. Ви благодарам што сте со нас и овој пат и уживајте во тоа што ќе го пренесе Софи како информации, како своји лични знаења. Фала ти, Алекс. Здраво уште еднаш на сите. Јас сум малку зарипнат, па се надевам добро се слушам. Добре дојдовте на денешната работилница. Се враќаме после долга пауза. Некој од вас запиша и факултети. Од многу од вас видов многу убави слики за матура, што ги имавте прикачано. Така да ви посакувам среќа на сите и ние продолжуваме со новите работилници кои можда и сега ќе ви требаат дури и поише. Да ги поминам техничките правила или техничкиот дел, а тоа е веќе знаете, ако пукне линк ќе биде објавен одма друг линк на ПХВ Недела театар. Работилницата се снима и никој друг нема право да ја снима работилницата освен нас. Ако не ви е пријатно, не ја вклучувајте камерата. Таа ќе биде објавена на нашиот ПХВ YouTube канал, таму се веќе и другите работилници, сите поред. Бидете на мјут кога не зборувате, да не користите лажни имиња за учество во работилницата, тоа е подобро и за нас кога ве прозиваме или ако сакате нешто да кажете, слободно дигнете го рачето, доколку процениме дека непристојно се однесувате, ќе бидете отстранети. Исто така треба да знаете, тука ми беше пишано, меѓутоа го нема, дека следуваат благодарници за сите кои имаат успешно следено 10 работилници поред. ПХВ програмата е наменета за млади и трае повеќе од 20 години. Станува збор за многу работи, многу луѓе помогнати, многу различни проекти, многу волонтери кои што ги имаат следено тие обуки, кои денес се во различни делови, некои од нив работат во Црвен крст, некои ги користат во друго место тие капацитети кои ги добијат тука. ПХВ малку се смени поради ковид ситуацијата, односно не работиме повеќе на терен, за да ги заштитиме нашите волонтери, додека се подобри ситуацијата, реализираме работилници онлайн, за тоа ги користиме нашите инструктори од различни експертизи. Тие реализираат 40 работилници, денес е 24-та обука. Станува збор за различни теми, вештачка интелигенција, биодиверзитет, имавме за анксиозност работилници, имавме различни креативни работилници, остануваат и многу други интересни теми. Денес темата е развивање монотонија во онлайн едукација. За многу од нас беа лоши вести, за многу беа и добри вести тоа што продолжуваме онлайн да работиме на училиште. Еве неколку идеи што вие може да ги предложите вајда на вашите наставници, но и за вас да ги знаете. За многу повеќе ќе ви каже Софи. Софи, повели. Здраво на сите, како што сте тука, јас сум Софија, активист, младински работник и во целиот изминат период сум активно работам со млади, како баш на вакви работилници и на многу други различни теми во Здруженијето на граѓани младите можат. И во изминатиот период, исто како вас, доста организиравме онлайн работилници и имавме најразлични онлайн активности кои што некогаш беа досадни, некогаш забавни, секогаш зависи од тоа кога што како се зборуваше и што имаше. Но денеска сме тука за да зборуваме малку повеќе за тоа како да ги избегнеме тие монотони онлайн едукации и онлайн настани. Па пред да продолжиме конкретно кон темата, би сакала да ве прашам кои се очекувањата од вашите очекувања од денешната работилница. Можете слободно да ги кажете на глас очекувањата или така што го подигнете рака, или пак да ги напишете во пораките, зависи тоа од вас. Но ве охрабрувам да се вклучите, да кажете гласно што мислите вие, кои се очекувањата од овие работилници. Кико, има кренато рака, Кристијан? Да. Користно поминато време,
Од тебе се може поише и поише да се научи за младите и толку имам да. Фала ти, Гико, корисно поминато време. Сара ни има напишано да научиме нови начини да се забавуваме при онлайн едукација. Ана Марија ни има пишано дружење, Алекс нови методи и техники. Но гледам дека и Охридскиот Иџо ни крева рака, така да ако може Иџо од Охрид. Моето може. Моето очекување за вечерва е да ни кажете најлесен начин да ја разбиеме монотонијата во онлайн предавањето. Значи, најлесен, наједноставен начин за разбивање на монотонија. Добро. Душица ни сподели дека има да научиме tips and tricks за да се развие монотонијата онлайн, особено за едукации и дружби. Дали ме следи Мукамет? Мукамет, ако случајно брзо читам, слободно кажи. Марко ни споделува дека да се видиме после долго време да слушнеме некој нов начин како онлайн активностите во нашите клубови да ги направиме малку поинтересни. И Ѓоко Сурлевски да се поминам убаво. Ова друго не го разбирам. Јасте во ред. Ко може Ѓоко само да ни го доразјасниш малце. И Миријана Чавдарова ни спомнува да останеме сконцентрирани на онлайн состаноците. Супер. Не сака уште некој нешто да сподели? Гледам дека Мухамед ги има запишано повеќето. Океј. Фала ви на сите. Ѓоко не прашува што е тоа монотонија. Ѓоко, бидејќи не е баш тема на работилницата, па ќе спомнам сега на кратко. Монотонија е кога нештото е еднолично, кога нештото е исто и се одвива во некој еднаков терк постојано и не ни привлекува внимание. Ни прави да ни биде досадно. И последното очекување, мислам што ќе го додадеме, е совети за релаксација после онлайн едукациите. Мислам дека со ова очекување можеме да заокружиме. Се надевам дека Мухамед беше доволно брз при пишувањето, ни ги напиша повеќето ваши очекувања, да поминеме убаво, корисно поминато време, научиме нови начини, методи, техники, да останеме концентрирани, дружење, наједноставни начини, да се видиме после долго време, tips and tricks и совети за релаксација после онлайн едукациите. Океј, супер, фала ти Мухамед, може да преидеме сега понатаму. Фала ви на сите со вашите очекувања, но меѓутоа како што знаеме, вие си ги имате своите очекувања и доколку присуствувавте на претходните работилници или на било која друга работилница што ја имаме во ПХВ, е да знаете дека ние имаме цели во нашите работилници. Може следниот слайд, Мухамед. Нашите имаме две цели за работилницата, впрочем имаме кратка работилница и не се потребни милион цели, но меѓутоа се две кратки конкретни цели кои што би сакале да ги постигнеме. Како се водат? Првата цел е да дознаеме како се водат општо работилници, затоа што доколку не дознаеме како се водат работилниците генерално, ние не можеме да знаеме ни како соодветно да ги подготвиме и онлайн работилниците. И втората цел е да научиме кои алатки можеме да ги користиме во онлайн работилниците. Така да може да видите дека ќе се осврнеме повеќе кон алатките во онлайн работилниците. Ова ни се двете цели и ќе видиме на крајот дали ќе можеме да ги оствариме, односно дали вам ќе ви биде јасно како ќе ги оствариме. Супер. Но меѓутоа пред да продолжиме со тематски, што е тоа што се случува, односно да не зборувам јас и да не бидам монотона постојано, да не ме слушате само мене, би сакала да ве прашам првично едно прашање и се надевам дека ќе имате простор да ме одговорите, ќе знаете како. Односно, какво е вашето искуство до сега? Не зборувам само за онлайн работилници.
општо може да ми кажете, кои работилници до сега ви биле најинтересни работилници? Тоа е тоа што најмногу ви привлекло внимание. Повели Ѓоко? Мене ми привлече најмногу внимание со професорот Сашо, мислам дека се викаше патување во еден правец. Аха. Добро, значи ја спомнуваш, окей, што конкретно од таа работилница ти привлече внимание? Се, апсолутно се. Добро. Фала ти, Ѓоко. Добро, некој друг, дали може да сака да сподели? Не зборуваме само за техни работилниците, општо зборуваме за сите работилници. Што, каква техника, каков начин на пренесување на знаење најмногу ви привлекло внимание? Што ви било најмногу интересно? Дали може би некој што ве вклучувал во дискусија, некој што не ве вклучувал, некој што правил вежби, што не правил вежби, што ви покажал видеа, што не ви покажал видеа. Што ви било тоа што ви било интересно на една работилница? Марија ни спомнува дека сите работилници до сега беа интересни и предавачите биле свој оригинални. Најинтересни се работилниците каде даваат можност за интерактивност од ова душите инако, Она спомнува дека најинтересни се работилниците каде даваат можност за интерактивност од страна на сите, без притисок од вклучување камери и микрофони, супер од овие работилници. Супер, фала ти душите. И Јана Марија, дали може би некој друг сака да сподели уште нешто? Океј. Кога зборуваме за работилници и за интерактивност и за организирање на работилници, секако најголем дел од одговорите кои што ќе ги добиете на тоа кои работилници до сега ви биле најинтересни се работилниците кои што имале некаква интерактивност, кои што овозможиле дискусија меѓу двете страни, но не само дискусија, тоа што ја овозможила, туку и работилници кои што овозможиле некаква вклученост без да се почувствува притисок од страна на учесниците. Некогаш, да, сакаме да биде тоа повеќе преку дискусија. Лично мене најмногу ми се допаѓаат работилниците каде што имаме постојана дискусија, каде што предавачот тука е зборува, но меѓутоа постојано зборува со сите, комуницира и добива одговори од другите. Но меѓутоа многу често ми се допаѓаат секако работилниците кои што имаат практичен начин како да ме научат тоа што го зборувам. Како што Весна сега спомнува исто, работилници во кои има интеракција со предавачот и меѓу учесниците и каде го применувам наученото. Грешка. Некој мислам крена рака, само што ми исчезна тоа брзо. Или не? Добро. Во ред. Така да, кога можеме да одиме на следниот слайд, Ти благодарам. Пред да продолжиме за тоа како би ни биле интересни и забавни онлайн работилниците, потребно е да поставиме структурата на една работилница. Но меѓутоа структурата на работилницата што имаме не се состои само од структурата за тоа што се случува за време на овој час. Како на пример сега, работилницата не е само делот од 8 до 9 часот. Не е само периодот кога ние се среќаваме со учесниците. Работилницата се одвива и пред и после. Сето тоа што ние го подготвуваме, кога правиме одредена работилница, кога ја организираме и сакаме да ја реализираме, мораме да размислиме дека имаме активности пред и имаме активности после. Пред работилницата, секако ја одредуваме темата, го подготвуваме соодветниот материјал, правиме увид кои се учесниците, го одредуваме оптималното време за нашата работилница, одредуваме кои информации сакаме да ги споделиме согласно тоа време и алатките кои сакаме да ги користиме. Додека за
Тек после тоа, откако ќе одредиме во ред, нашите работилници сакаме да траат час. Оптималното време, особено на онлайн работилници, е час до час и половина. Толку е времето во кое што вие може да гледате во екранот. Гледаме што имаме да кажеме, која ни е темата. Океј, за час, час и половина јас можам да споделам толку. Тоа е одредена количина на информации за и да можам да ги вклучам сепак луѓето кои што ми се учесници. Добро, го одредувам сето тоа, одам за време на работилницата. Ги слушаме очекувањата. Работилницата ја структурираме така што сега може да видите на нашата работилница како што почнавме. И чекаме учесниците, ги кажуваме нашите очекувања, ги споделуваме нашите цели и секако ги кажуваме и правилата, техничките правила, правилата на нашата работилница, кои што ние сакаме да ги имаме со цел да можеме полесно да функционираме. Се запознаваме со учесниците, така што се представуваме, кои сме, што сме, како сме, каде сме и се запознаваме вас со темата и што е тоа што ќе го зборуваме денес. После тоа продолжуваме кон некаква вежба, дискусија, односно користиме одредена алатка која што ќе се обиде да ми ги активира нашите учесници. Некогаш тоа може да биде една алатка, може да биде едно нешто, дали ќе биде тоа преку една дискусија или ќе биде преку една вежба што ќе ја правиме. Некогаш може би ќе бидат две, ќе имаме и дискусија и вежба, различни дискусии кои што ќе користиме, две различни вежби кои што ќе сакаме да ги направиме или пак ќе пуштиме видео и со тоа ќе се потрудиме да им го структурираме знаењето на учесниците. На крај, на секоја работилница го заокружуваме наученото и правиме заклучок. И сега, не ни завршува тука работилницата, нас работилницата ни завршува после последната евалуација. Да, се поздравуваме со учесниците, ги потекнуваме да го користат тоа што сме го научиле и даваме извори како да го користат истото, може би даваме и некоја задача, нешто да направат после тоа, сега во незадолжително, особено не ги среќаваме после тоа, но меѓутоа клучен дел што сакаме да го направиме е и да се го евалуираме самата работилница, да процениме што е тоа што сме го планирале, што е тоа што сме го реализирале. Дали сме ги постигнале целите и дали сме ги исполниле очекувањата на нашите учесници. И се трудиме доколку сме направиле нешто добро, гледаме тоа истото да го применуваме или да го надоградиме понатаму. А доколку нештото не било така добро, ние се трудиме истото да го подобриме наредниот пат. И секако, кога ќе ни заврши работилницата, седнуваме, истражуваме и параме што е тоа што можеме да го направиме подобро наредниот пат. Но денеска зборуваме за онлайн работилниците. Иако, да, може да се кажете добро зборувам општо за работилници, но што се случува со онлайн работилниците? Вие секако до сега, да бидам искрена, доколку особено сте учествувале на претходните 23 работилници по тоа ПХВ циклусов во 2021 година, сигурно сте виделе каков тип на работилница е интересен, што е тоа што ви е забавно, што е тоа што ви привлекува и на кој начин вие може да примените нешто. Затоа што следењето на 23 работилници не може да не ве научи на нешто ново, интересно и забавно, на некој нов метод и на некоја нова алатка што вие можете да ја користите. Но ќе тргнам со едно општо прашање повторно кон вас. Зошто ги организираме работилниците? Зошто баш ги викаме работилници? Повели Бисера? Па, мислам дека ги викаме работилници, бидејќи соработуваме не само што ние ќе научиме нешто ново, туку и како да кажам, вклучена е публиката и тој што предава и затоа сметам дека заедно соработуваме, затоа се вика работилница. Не знам. Бисера? Да. Дали некој друг сака нешто да сподели? Дали мислите исто или имате некој друго мислење за тоа зошто баш ги викаме работилници?
Ана Марија спомнува дека работилницата е поопуштена од обичното предавање. Добро, зошто мислиш дека јазата допрашала е поопуштена? Додека можеш да напишеш, додека Ѓоко и ни споделува зошто ги викаме баш работилници. Повели Ѓоко? Ја мислам како што кажа и претходната другарка за да разговараме за се, буквално за се и се што, и за сексуални работи, и за се. Да, значи можеме да разговараме, сите меѓусебно да разменуваме мислења. Апсолутно за се, апсолутно за се. И за посебни, за непосебни, за спорт и за се. Супер. Фала ти, Ѓоко. Душица ни спомнува работилница, бидејќи работиме заедно, наместо само предава и слушај. И Ана Марија додава дека психички подобро делува работилницата него предавањето. Се согласувам со работиве што ги кажавте. Да, затоа што кога работиме заедно, наместо само предава и слушај, ние се чувствуваме поопуштено. И сега да ве прашам, може да одиме на следниот слайд, Мухабе? Зошто ги организираме тогаш онлайн работилниците? И зошто вие учествувате на онлайн работилници? Дали ја имаат истата цел како и работилниците што ги организираме физички? Ана Марија спомнува дека ги организираме заради ново настанатите услови. Добро. Ѓоко, првично, па Бисера. Па после Бисера. За да се заштитиме од коронавирусот. За да не има ново заразени и за побрзо да помине ова пандемија. Супер, фала ти, Ѓоко. Бисера? Јас ќе одговорам на второто прашање зашто јас учествувам на онлайн работилнице. Лично учествувам на онлайн работилница бидејќи за да научам нешто ново, мислам и на школа учам нешто ново, ама овој вид на работилници сметам дека повеќе ќе ми помогнат во животот отколку тоа што го учам на школа и некако позабавни се, направени се социјални да се забавуваме и на забавен начин да ги научиме работите, нели што треба да ги научиме. Поинтересни теми се и ми се допаѓа тоа што се различни теми постојано, што не збориме постојано за една иста работа, бидејќи тоа ќе ни здосади најверојатно. И така, тоа е углавно. Супер, фала ти, Бисера. Алекс? Бисера ме пресмеа. Секако дека тоа што го учите на училиште е многу важно, Бисера, и тоа е различно од тоа што ние тука се обидуваме да ви го пренесеме. Се трудиме да го поврземе тоа формално и неформално образование, но ниту една нема цел да го замени другото, туку и двете најдобро ако имаат можност младите луѓе да го поминуваат. Но од друга страна секако дека ми е драго дека уживаш и дека има можности тука да научиш нови нешта кои што понатака ќе ти требаат во живот. Софија, ќе одговорам на првото прашање, зошто организираме онлайн работилници, бидејќи сум јас едната од тие од национално друштво кој што ги организира овие работилници, кој што ги иницираше на самиот почеток. Ѓоко чинам дека веќе спомена и некои други учесници дека секако тие станаа многу популарни, модерни заради пандемијата која што ни се случи. Ние и претходно ги имавме, да речам, можностите, но не ги организиравме, туку подобро беше кога се физички, кога имаме можност да се гледаме, да размениме чувства, да имаме интеракција, вежба, да се допираме или да патуваме во некоја друга земја за да направиме работилницата. Сметам дека целата ситуација не натера да ги организираме овие онлайн работилници и да ги искористиме можностите за да дадеме максимум за младите кои што можеби и така се ограничени заради многуте нешта кои што сега се случуваат. Така да еве јас како координатор кажувам дека ја искористивме оваа можноста и се трудиме сепак тие да бидат добро организирани и структурирани, како што кажа ти самата, да бидат интересни за младите преку различни видеа, преку различни пристапи, методи и така натака и така натака. Фала. Алекс. Натали не е следна. Па Мирјана и на крај Суза и ви ја довршила тука дискусијата. Ајде, добро вечер од мене. Јас сум Александр Василевски, не сум Натали.
од ке сестра ми се вклучувам, бидејќи телефонов ми е празен, но сакав да кажам конкретно за работилниците, онлайн работилниците, исто како што кажа Ѓоко, ради пандемијава што ни се ради ковид пандемијава што ни дојде, за да не се расшири коронава и плюс ја мислам хубаво кога има пандемија за да не се расшири, подобро би било онлайн, позабавувачко е онлайн, подобро е и плюс ја како што мислам дека онлайн работилниците се повеќето за не само за да научиме нешто, и за забавување, и за како што кажат и Софија, некад и Алекс како што кажа, мислам дека некад ќе имаме и вежби и забави ред други работи. Супер, да. За разгонова некоја, чисто така. Фала ти, Александар. Мирјана? Јас сакам да одговорам на второто прашање и истовремено да се надоврзам со Бисера, мислам дека беше, дека на работилниците имаме повеќе право да го искажеме нашето мислење и повеќе сме отворени за нашите мислења за разлика од училиштето. Фала ти, Маријана. Се надевам дека ќе имате можности во училиштата сепак да бидете отворени некогаш за вашите мислења. Сузана? Суза? За првото прашање Алекс одговори зошто организираме, јас исто зошто јас учествувам на овие работилници и покрај возраста и тоа што сум пехаве инструктора, не младинец. Значи, и покрај годините и работното и животното искуство, и за мене е ова едно ново искуство. И јас како и младинците се стекнувам со нови знаења од области кои досега не ми биле познати, кои што понатаму секако ќе ги споделувам со младите. Сакам да го слушнам мислењето на младите, кој кажа, Бисера ми се чини пред малку кажа, бидејќи овде тие се чувствуваат послободни да кажат како се чувствуваат, како размислуваат, така да и тоа за мене е од важност за понатамошната работа и за воспитувањето на младите и мислам дека и јас лично имам многу бенефити од учествувањето на овие работилници, така да се трудам да не ги пропуштам секогаш кога можам. Дружењето ми е посебно задоволство, еве да го спомнам и него, значи меѓутоа предност давам на она што може да се научи на работилниците. Фала ти, Суза. Сега познаеме дека сите ни се добре дојдени. Тука, како што реков, ќе прекинам дискусијата, само ќе додадам тие што имав запишано во чет, дека некој, Ана Марија вика дека лично чествува заради забава, дружење, да сознае нови факти и информации. Душица, бидејќи сепак е важно да се едуцираме и самото тоа што е онлайн докажуваме дека и географски услови, дистанца меѓу предавачи, тие што се едуцираат и во пандемиски услови успеваме да пробиеме и да продолжиме да шириме знаење. Марија вика дека организираме онлайн работилници кога соработуваме со поголема група на луѓе од различни места или надвор од државата. Сара дека учествуваме на онлайн работилници да пополниме слободното време и да научиме нешто ново на интересен начин. Мартин Милевски вика дека за квалитетно да се искористи слободното време, да се научи ново нешто и да се соработува. И Ана Марија додава дека за разлика од училиштата, тука нашите разнесувања се далеку повеќе прифатени и испочитувани, веројатно дека повеќе се врснички и помлади. Да, ова се се ваши мислења и сега како се согласувам, учествуваме и организираме, кажавме зошто ги организираме онлайн работилници, вие кажавте зошто учествувате во овие онлайн работилници и да, точно е се што кажавте, но меѓутоа главната точка што сакам да ја кажам тука е дека и кога ние и покрај тоа што претходно ги организиравме физички работилниците,
онлайн работилниците се не ги викаме само класични онлайн настани, туку баш би сакале тие да продолжат да бидат работилници. Ги организираме затоа што не сакаме да прекине активноста на младите, дека не сакаме да прекине меѓузаедната соработка, учењето, себе надоградувањето, личното сознавање, дознавањето на нови информации, запознавањето на нови луѓе. Не сакаме ништо тоа што вие го кажавте да прекине. Не сакаме во ниеден момент вие да се почувствувате дека сега е толку и тоа на кое што сте се радувале претходно сега прекинува. Напротив, во онлайн работилниците ние сакаме да го доловиме тоа што се случувало и во физичките работилници. Не е скроз исто, но меѓутоа може да се долови и може да се почувствува до негде да се исполнат сличните цели како што се исполнуваат целите претходно во физичките активности, иако има многу разлика, но меѓутоа може да се постигне истото тоа. Како го постигнуваме? Кажавме структурата на работилницата претходно. Што правиме за време на за да подготвиме една работилница. Но меѓутоа кога ја подготвуваме таа работилница, рековме нели во првата фаза, подготовката на работилницата, ние одредуваме темата и одредуваме што е тоа што ние можеме да го направиме и на кој начин можеме ние да ја представиме нашата тема. Истото тоа сакаме да биде интересно и да биде примамливо и добро за младите, и младите се почувствуваат вклучени. Може Мухамед следниот слайд. Благодарам. И во онлайн едукациите не треба да заборавиме неколку работи. Првично, за да ги направиме онлайн работилниците да бидат доволно забавни и привлечни, не треба да заборавиме на основните принципи кои што ги користиме и во нашите физички работилници. Во секоја работилница што ја правиме се трудиме да водиме дискусија. Сега водевме дискусија претходно. Секој имаше простор да си каже што мисли на неколку прашања. Истото се трудиме да го постигнеме и во онлайн работилниците. Пробуваме секој од нас да биде вклучен. Кога зборуваме за работилница, како што кажавте, разменуваме мислење, разменуваме знаења, правиме работа. Не е само сулопарно предавање и слушање. Така да, тоа е еден елемент кој што го задржуваме од физичките работилници и го пренесуваме на онлайн работилниците. Друг момент, што исто така го сметам како доста важен, иако секако се зависи од личните преференции, се трудиме да ја користиме камерата. Знам дека некогаш не се чувствуваме добро за пред камера, не веруваме на технологијата и ред други работи поради кои што постојат, поради кои што се чувствуваме неудобно да ја вклучиме нашата камера, но меѓутоа тоа е најдобриот начин и најблискиот начин за тоа да се навистина запознаеме со луѓето и да видиме со кого се сме ние во просторијата во која што сме. Може би сме виртуелно во некоја просторија, но меѓутоа ги охрабруваме сите тие кои што можат да ја уклучат камерата. Тоа што јас лично го правам кога подржувам онлайн работилници, за луѓето кои што не можат цело време да ја уклучат камерата, ги замолувам барем кога тие зборуваат и учествуваат директно во работилницата, тогаш да ја уклучат својата камера. Сега се снимаме, па не ги замолувам тие работи и Мухамед си ги спомна тие на почетокот, но меѓутоа кога вие држите вашата работилница, особено ако не ја снимате работилницата, замолете ги дека барем кога зборуваат тие, кога сакаат да кажат нешто, да ја уклучат камерата. Доколку веќе не можат да ја уклучат камерата или пак е само нешто со климање на глава, кажување на да, на не, на некои такви работи, кои што најчесто во физичка просторија можете да ги садите така што ќе климнат со главата, ќе направат некоја фаца, ќе се поднасмеат. Но тоа се реакции кои што во онлайн светот не можеме да ги забележиме. И поради тоа, убаво е да се каже на почетокот дека можат се охрабруваат младите да користат реакции или пак да го користат четот и да напишат нешто кратко. Можат
да направат палче, да стават смајли за нешто, да или пак ако има кога сте особено на Zoom, на Google Meet, тука ги немаме тие опции, но меѓутоа на Zoom кога сте и ако таму ја држите вашата работилница, охрабрите ги вашите учесници да ги користат палче горе, смајлито, сенцето, тоа што е аплаузот, сите тие работи може да бидат користени чисто како кратки реакции да видите колку вашите учесници се уствари вклучени во целата таа ситуација. И нешто што се користи денеска не го користиме, но меѓутоа е користено во претходните 23 работилници, поточно малце по малце, е давање задачи на учесниците. Дел од вас, поради долгата вклученост во самите работилници, имавте можност да бидете Мухамед на еден ден, односно да ја држите, да ја водите вие работилницата, да помагате околу истото, или пак во однос на други работилници, знам дека имавте можност со Јованка да засеките да помагате во одреден дел, така да имате различни можности, давате различни можности на вашите учесници за тие да успеат да ја користат, да бидат вклучени уствари и да се чувствуваат активни и корисни во самата работилница. Но овие се класичните работи што ги користиме во нашите физички работилници и имаме дел имаме работи кои што ги користиме во физичките работилници кои што ги викаме енерджайзери и айсбрейкери. Односно работи, активности кои што не прават да се кренеме малце повеќе или пак да се запознаеме малце подобро едни со други или чисто малце да ја разбиеме динамиката. Да ставиме нова слика, да не биде само класичен екран, неколку камерчиња, презентација и четот. Туку малце го смениме екранот, да го размрдаме мозокот, да има некоја динамика. Некогаш користиме класични енерджайзери и айсбрейкери, но некогаш имаме и алатки кои што лично јас одбрав неколку тука, кои што можат се лесни за користење и можат доста да ни помогнат. Искористиме два од нив денес и баш сега ќе ви ги прикажам. Тоа се Padlet, Kahoot и дополнително ви ги додавам Miro, Google, како Google го знаеме, но меѓутоа има многу опции на Google Drive, на Jamboard, очекувањата кај што ги пишуваме, YouTube. Зошто YouTube? Затоа што можеме да пуштаме видеа, можеме да правиме некои такви анимации и секако од сега па натаму, од пехаве неделата па натаму, па и од сега, дури имаме алатки како новите игри од пехаве неделата, особено тие игри што ќе бидат онлайн направени, кои што можеме да ги искористиме и да ги направиме да, доколку се соодветни на темата која што зборуваме, да бидат присутни и дел од вежбите кои што ги имаме на нашите работилници. Така да, ве охрабрувам да ги научите следниве алатки, Padlet и Kahoot особено. Kahoot е многу лесна алатка која што можете да ја користите и тие се алатки кои што ни даваат слика како да сме во некоја училница. Мухамед, ако може да смениш слайдот. Ќе ги зборувам овие две малце повеќе, Padlet и Kahoot. Padletот е алатка која што гледате можете да направите како пано. Може да дадете линк на вашите учесници и тие да пишуваат на линкот. Но меѓутоа, првично ќе ја позборувам малце подетално Kahoot. Kahoot.it е алатка за квизови. Ние тука имаме веќе некои квизови кои што ги правиме преку Google Meets, кои што вие ги имате користено, но меѓутоа на Kahoot имате и веќе готови квизови кои што вие може да ги искористите доколку ви се соодветни на вашата тема и да направите една малце позабавна интеракција со вашите учесници. Сега ќе ве замолам, за да видиме како функционира Kahoot, истото да ја искористиме. Можете да ја користите и тие што сте преку телефон, така што ќе ја напишете во браузер, не мора да ја симнувате апликацијата, така што ќе напишете kahoot.it. Кликнете на линкот kahoot.it. Повели Ѓоко? Како можеме да пробаме? Не ве разбрав уште еднаш. Пратив А, јас на Мухам- Да. може. Аха.
Лука ме ти испрати линк моментално на четот, вие треба да кликнете на линкот. На истиот линк треба да ви се појави дел каде што ствари вие ќе треба да внесете код. Тој се вика Game Pin. Моментално кодот вие, сега ќе ви го пишам јас, ама е 321 9195. Истиот го имате во четот, пишан од моја страна. Мукаме ќе го споделам сега јас екранот. Грешка. Дали ви се појави мојот екран? Гледам дека се приклучуваат полека луѓето. Софи, дали притисна Share Tab, пошто не го гледаме? Да. Чекајте. Ева. Дали го гледате сега? Нешто ми се глич на компјутерот. Да. Да, добро. Имаме 12 учесници приклучено. Полека ни се приклучуваат другите. Вашите имиња се генерирани рандом, иако можете, кога го правите вашиот квиз, да генерирате и други учесници. Почнуваме со квизот. Самото име на квизот е ЦК ПХВ работилница. Моментално одговарате на прашањата како што ви доаѓаат. Првично ви имате прашањата: колку млади учествуваа на ЦК ПХВ работилниците во 2021 година? Треба да кликнете на знакчето или на бројката која што мислите дека е точна. Имаме 13 одговори, 15, 15, 6. Шестката е точниот одговор, учествуваат 2731 учесници. Tropical Macao, кој ни е прв, тоест кој е Tropical Maca, тој е прв. Денес имавме 24-та ЦК ПХВ работилница. Дали е тоа точно или грешно? Ще одговори. Точно. Денес имаме 24-та ЦК ПХВ работилница. Tropical Macao е уште на врвот. Која недела е недела на промоција на хумани вредности? 21 до 27 септември, 1 до 7 декември, 1 до 7 октомври, 8 до 15 мај. Ајде да видиме. Кој ни ги читал постовите во последниот период? Браво. Само се извинувам што ќе ве прекинам. Сакам ја да се уклучам, ама не можам никако да се конектирам. Добро, сега ќе ти го објасниме делот, ама сега сме при крај. Оваа недела на ПХВ младите ќе искористат својата креативност и својот потенцијал за создавање на онлайн театарска представа за Анрединан, песна за волонтирање, игра за волонтирање и мурал. Игра за волонтерите во својата средина и поширок. Тоа е точниот одговор. Прв ми е Бронз Юникорн, ако може да се јави кој е Бронз Юникорн. Јас.
Не беше прва на почетокот, Алекс, не знам што така. Алекс не требаше да учествува. Сузе, јас сакав да видам позитивен пример и да ги инспирирам и мотивирам останатите. Едноставна е мојата желба и поттикот. А кој ни беше Tropical Macau? Јас. Тико. А не, Ема. Јас. Ема. Ема беше прва на почетокот. Алекс, За јас малку мислам дека- последното прашање ме претргавте. Ета. Таму беше побрза била Алекс. Уствари, така се бројат и Да. поените. И супер. Ме- И така да Мене ја ми е драго дека сите скоро ги знае одговорите, знаеш, и сега се работеше тука за брзина, иначе повеќето одговори беа одговорени од страна учесниците, што мислам дека е стварно супер. Уствари, Kahoot е алатка која што може да ја користите и во вашите физички работилници. Јас ја знам и претходно, пред да бидат онлайн работилниците, и доста е интересно затоа што имаат најразлични видови на квизови, кои што интересно е вие да бидете креативни, да ги смислите вашите прашања, но меѓутоа може да буквално и да најдете прашања кои што ќе бидат, квизови кои што се за географија, за актуелни случувања во светот и за некои други такви интересни работи. Квизот сега што го правевме, ствари беше направен така што истото беше направено за секој кој што е најбрз, тој уствари има најмногу поени. И баш ми е мило, како што кажа Алекс, што вие уствари имавте можност да тоест ги знаевте сите повеќето одговорите и се работеше повеќе во однос на брзината. Гледам дека сте повеќе тука, нели, што сме во четот, малце ни се менува горе-долу, некои се приклучивте, некои не се приклучивте. Се надевам дека сепак имавте можност на споделениот екран да видите како функционира алатката, што пред себе беше важно да ја видите алатката истата таа како функционира. Затоа што е доста едноставна, доста лесна за користење и може да биде многу креативна. Искористив малце да ве воведам во ПХВ неделата и во тоа што го правевме до сега, да ги дознаеме тие знаења, да ги дознаеме тие информации, но меѓутоа може да се користи за се останато. Втората алатка што би сакала да ви ја споделам е Padletот. И дали ќе може фала Мухамед ви го сподели линкот. Padletот исто така може да го отворите конкретно преку браузер и е алатка која што како што може да видите е табла на која што може да закачувате стикери. Стикерите може да бидат анонимни, може да бидат со име и презиме. Но тоа што е интересно е дека е навистина лесна за користење и може да се ставаат слики на нејзе, може да се ставаат видеа, може да бидат направени доста интересни работи. Мислам да се ставаат доста интересни и креативни постови на истата и да биде еден заеднички колективен борд, колективна табла каде што вие ќе ги зачувате вашите спомени. Интересното е што со Padletот сакав да ви го представам посебно затоа што многу убаво може да се користи во клубовите на млади, особено во услови кога не можете да се гледате цело време. Например, вие можете да направите еден Padlet за целиот ваш клуб на млади. И секогаш кога ќе имате активност или кога оните сакаат нешто да споделат, да ги мотивирате да споделуваат таму работи, да додаваат, да им давате предизвици да споделуваат таму. И да, знаеме дека користиме некојаш Facebook групите, но меѓутоа голем дел од младите денеска се тргаат од Facebook, особено затоа што имаат многу повеќе информации таму, им доаѓа по-overwhelming, а ова е баш еден простор кој што е само за нив. Повели Алекс? И затоа што ние повозрасните го окупиравме Фејсбукот. Да. Една од причините всушност е тоа, голема често спомнувана работа е па да, ама не го користам Facebook, тоа го користат моите родители. Instagram, кој што е повеќе користен, или TikTok од младите, не ни нуди вакви алатки, како што нуди Facebook од Facebook групи, пример.
не нудат тие такви алатки. Но патлетот е доста прифатен, според моето искуство од сега, како алатка што се користи, е доста прифатена од младите како нешто посебно на страна, што им овозможува меѓусебна комуникација и им овозможува интересни содржини. Последниот онлайн семинар, уствари, кој што го имав, на кој што јас учествував, не бев тренер, туку баш бев учесник, начинот на кој што не поврзаа, беше така што имавме предвид. И секој од нас требаше да споделува на Padlet како ги направил тие предизвици, што е тоа што правил. Тоа беше еден убав начин за да се запознаеме ние луѓе од Македонија, од Балканот, од Скопје, од Србија, од Босна, од Црна Гора, од Германија, од Холандија, од сите различни земји и да се поврзаме малце повеќе отколку само вака онлайн. Можеш да си коментираш, да си допишуваш работи. Така да. Пред, како за крај на мојава работилница, сакам да го отворите линкот, отствари да го разгледате Padletот и Мухамед ти ми помогне и ќе го кликне на наредниот слайд. Вие да споделите нешто на Padletот, нешто што вас ви се допаѓа, односно да предизвикам некоја да вие 5 работи, да ја направите вечерва или до наредна работилница. Повели Ѓоко, дека продолжам. Од сликите што се на таблетот? Од сега ќе објаснам какви слики, што се може да споделувате. Важи? Океј. Тоа што ствари може да го споделите на Padletот. Може да споделите слики, но не мора да се слики. Поттикнувам да се слики некои од активности, но може да бидат текстови, може да биде нешто така интересно напишано. Но ете, првично ме предизвикувам да имате слика од активност што си ја направил, некоја активност што вие сте ја реализирале, а те инспирирала некоја од ЦКПХВ работилниците во 2021 година. Некој од претходните 23 работилници што ги правевме и може би денесната работилница те инспирирала ти да направиш нешто во твојата заедница или дома, да направиш, не знам, пример свеќа, како што ја објасни Јованка на една од претходните работилници. Споделете ја свеќата и споделете дека таа работилница ви инспирирала за тоа. Споделете која работилница ви оставила најмногу впечаток од сите овие работилници до сега. Што е тоа што вие го сакавте најмногу на таа работилница? Споделете слики од состаноците со другите волонтери, додека вие креирате играта за недела на ПХВ, на промоција на хумани вредности. Сте се собрале, сте направиле Zoom митинг или сте се собрале во некое локално паркче, секако ето тоа според следење на мерките кои што ни се зададени. Ставете слика, информирајте на докаде сте, што сте, како правите, што правите. Ставете слика од нешто што се случило порано. Може би имате некој омилен настан или имате настан кој што ве натерал да се приклучите во Црвен крст. Ставете го тој настан. Ставете слика, објаснете што се случувало. Што се случувало и зошто баш сте се приклучили или зошто баш тој настан ви е омилен. Или пак ставете слика од настан во Црвен крст, каде што сте запознале најмногу волонтери од други градови. Може тоа да бидат и овие работилници. Да, ќе биде слика од екрани, но од друга страна може би сте се сретнале со некои од тие волонтери негде на страна, па сте се сликале. Може да ја објавите таму и да ни пишете на сите, хеј, здраво, еве ние се гледаме тука. Повели Кико? Сакам да споделам уште сега една, мислам да спомнам, која ја спомнате више Јованка. До мене има многу баба слика направена од неа, еве. Да. И сакам што многу фалат, сега највише фалат што не сме со физичко присуство, финалните работилници што се правеа пред ситуацијава. Значи, тие финални работилници на една бев и не можем уште ја памтам. Супер ги. Епа, такви работи вие можете слободно да споделите. Можете да споделите, да си ја споделиш свеќата, како си ја поставил, не знам, нешто што се случувало,
да споделиш слика од работилницата на која што си бил ти, спомените што ги имаш таму, да споделиш слика, можеби ќе се сретнеме јас и ти некој ден, па да споделиме некоја слика од нас двајца, така да можеме да ни биде една табла на сите луѓе кои што учествувале тука во работилниците, кои што правеле нешто, кои што се запознавале. Друго ќе ти дадам збор, повели Ѓока. Ја не знам никако. Како да го направам тоа? Кога ќе кликнеш на линкот, кога имаш на десно, има едно плюсче долу и плюс има едно текстче кое што пишува како да додадам нешто. Таму ти вика, кликни на плюсот на десно. Дали се слушаме сега? Да, сега е окей. Да. Добро, нешто се случи. Окей. Не знам што се случи моментално. Тоа што го објаснував процесот на прикачување на нешто на самиот Padlet, ева на Марија веќе има споделено. Дека најголем печаток ја ставиле работилниците на Мухамед и професорката Валентина, а имаш исто така Јоко и Делче како можеш да додадеш нешто, ти кажува дека треба да кликнеш на плюсот во десниот долен ќош, да напишеш нешто, да прикачиш слика, да го обоиш и можеш на било кој начин да го направиш исто. Дали ви е јасно ова? Дали ви се допаѓа оваа алатка? Баш интересно. Дали ја имате користено до сега? Не. Дали ја го имате користено Kahoot-от претходно? Да. Да. Дали вие имате направено Kahoot квиз претходно за некого? Не. Дали би сакале да направите? Па да, би било интересно. Супер. Еве Душица дава баш добар пример, Kahoot на училиште играле, но меѓутоа и со другарките за забава никогаш ќе играат. Ве охрабрувам да ги користите овие две алатки затоа што се доста лесни за користење и забавни и може да се користат за било што, не мора да се најдете само за работилници, но меѓутоа за работилници и за континуитет во клубовите на млади, за да се направи одредена забава на вашиот круг во општинската, на волонтери во општинската организација, се нешто што е лесно за учење, лесно за користење, нема потреба од многу симнување на дополнителни апликации, баш напротив и нешто што веќе има готови темплети на него кои што лесно ви помагаат како да ги користите и како да ги направите. Јас тука би го привршила овој дел и би сакала да дознам неколку прашања, да видам дали вие имате прашања за нешто до сега. Може би нешто да ви остана нејасно. Повели Кико. Ја немам прашање, само се пријавив сега да те пофалам, како што беше и претходната работилница, беше супер. И тоа. Фала ти, Кико, секогаш ти имаш пофалби. Доста позитивно. Дали може би имате некои други прашања во работилницата? Окей. Душица прашува, не е нејасно доколку нема голема интеракција од страна на учесниците, што би било најдобра постапка да правите. Не можете да присилите никого да учествува постојано во работилниците, но меѓутоа активностите, како што се со Kahoot-от, пример, или Padlet-от, кои што
даваат простор да има и анонимна интеракција учесниците, е нешто што може да го користите. Падлетот овозможува лепење на стикери, пишување на работи, наместо да не бидат само во чет, затоа што во четот се пишува секогаш кое, што е, како е. За учесниците кои што се срамат, не сакаат да истапат напред, Падлетот и мирото, што го спомнавме претходно, овозможуваат они анонимно да постават прашање, мислење, изјава. Така да, моја препорака е кога некој не сака нешто да биде интерактивен многу, можете да ги користите овие алатки и да им овозможите таму да ги одговараат вашите прашања, или да даваат они своји прашања таму, па вие да ги одговарат. Дополнително, активностите како што се на кафутот, можете да ставите краток кафут од 2-3 прашања кои што ќе бидат сосема на друга 10-та тема, малце ќе ги размрдаат луѓето, учесниците, и со тоа они кои ќе се вратат да сакаат уствари да се вратат на вашата тема. Да не биде скроз неповрзана, нели секако, да се има поврзаност нешто со темата, но меѓутоа да е некоја индиректна поврзаност и да ги размрдате и после тоа кога ќе се вратат да поставите дека можеби ќе сакаат повеќе да споделат од тоа што се случувало на тие трети, на тие квизови. Се надевам дека ти одговорив, Душица, на прашањето. Дали може би некој друг сака нешто да постави како прашање? Фала ти, Душица. Супер. Доколку немаме дополнителни прашања, може да преминеме на очекувањата од работилницата и да ве прашаме дали си поминавте убаво првично? И пробика да. Јоко? Јас си поминав премногу убаво како и секогаш. Супер, баш ми е мило. Дали ви беше корисно поминато времето? Да. Да. Дали научите нови начини, методи и техники за работилниците? Добро, супер. Да, окей, можете и во чет, тоа би било одлично, затоа што вака не ве гледам сите на камерите дали викате да или не. Да останеме сконцентрирани на онлайн состаноците. Дали може би бевте, ете да кажем, не знам колку ќе можете вие да ги примините овие работи, но меѓутоа се надевам дека ќе ви помогне ова да ги останете концентрирани на онлайн состаноците. Наједноставен начин за разбивање на монотонија, се потрудив да ги изберам наједноставните начини, така да надевам дека и овие очекувања ви беа ова би беше исполнето. Дружење. Се надевам дека преку Падлетот ќе имате можност повеќе за дружење. Да се видиме после долго време и активностите во нашите клубови. Да, се видовме после 2 месеци, тука сме, иако сме помалку од претходно, се надевам дека понатаму ќе имаме се повеќе учесници кои што ни се приклучуваат и ќе се гледаме повеќе. Совети за релаксација после онлайн едукации немавме денеска, тоа е сосема друг дел, кој што не можевме да го опатиме баш за жал денеска, така да се надевам дека ќе имаме друг пат прилика за да го објасниме и ова и да го направиме како некој начин, како некоја работилница на кај што ќе ви дадеме некои начини за релаксација. И се надевам дека имавте tips and tricks, дека добивте неколку кратки tips and tricks, а секако останувам тука и за вас, слободно да прашате за некои други tips and tricks за совети за онлайн работилници. Ви благодарам на сите за денешната работилница, за учеството на работилницата 24-та работилница, почнувањето на овој есенски циклус, повторно гледање после 2 месеци и мене ми е баш мило што ете имаме се и покрај целава ситуација се уште е топло, се уште излегуваме, се среќаваме,
вторшколски, односно училишен ден, каде што вие имате можност да се сретнете со некои од вашите другари кои што одамна не сте и другарки кои што одамна не сте виделе. Но се надевам дека ќе ни се приклучувате и дека ќе ги приклучите и вашите другари и другарки кои што не сте ги виделе долго време на училиште и ќе им кажете дека здраво дечки, нареден четврток ние се гледаме на тема број 25 со Илина Григоровска, каде што ќе креираме видео маркетинг пораки. Баш можете денеска нешто што е многу актуелно и мислам дека доста корисно за вас со сите тие TikTok и Instagram видеа кои што ги правите. Тука зборуваме за видео маркетинг пораки, но меѓутоа вие можете да ги искористите тие знаења за да креирате активистички пораки и да ги повикате вашите учесници да учествуваат, вашите врсници и млади останатите ученици да учествуваат понатаму на другиве наши работилници или преку такви видео пораки да учествуваат, да сакаат да се приклучат на некои од активностите на Црвен крст. Така да бидете со нас и нареден четврток со Илина Григоровска. Софи, ти благодарам многу, навистина многу интересна работилница.